Бројот на склучени бракови во државата бележи пораст, но зголемување има и кај бројот на разведени бракови. Според последните податоци објавени од Државниот завод за статистика, бројот на склучени бракови во 2021 година е зголемен за 29,8%, во споредба со претходната година и изнесува 13.337 бракови. Податоците од Државниот завод за статистика покажуваат дека и бројот на разводи минатата година бележи зголемување од 25,2%, односно евидентирани се 1964 разводи. Најмногу разводи се случиле од 5 до 9 години по склучувањето на бракот.